Златко, една скромна донација од наша страна, се надаваме дека со ова кое што ние го донираме, ќе имате посреќни новогодишни и божични празници. Ви донираме тука еден пакет со храна и еден ваучер за да може да си купите она кое што навистина ви треба. Се надевам дека и останатите физички лица и организации во нашиот град и во цела Македонија ќе го погледнат ова и ќе ги поттикнеме повеќе да донираат за лицата кои што навистина има потребно. Благодарам многу. Ова е вашата организација, сум излезе во сусет за и за малце да видам дел од паново годишна вечер. Покрај самоцијата, вака бар да имам нешто за јадење. Благодарам многу. Благодарам и на вас што не примивте тука во вашиот дом и се надевам еве дека повторно ќе се видиме за подобри работи. Благодарам многу. Конзервирана храна. Се надаваме дека ќе потребна до крајот на месец.